Општина Карбинци распиша тендер кој предвидува асфалтирање на десетина улици во неколку населени места. Општината Карбинци започнува постапка, тендерска постапка од денес за избор на изведувач за неколку проекти, односно се работи за инфраструктурни проекти во делот на патната инфраструктура. Според планот кој е дел од програмата за работа, улици ќе се асфалтираат во следните населени места. Се работи за улици во селата Карбинци, Аргулица, Горни Балван и селото Таринци. Ќе биде опфатено со една од овие улици и она што е важно е дека продолжуваме да ја реализираме програмата во целост, оваа годишна пред се програма на општина Карбинци и покрај програмата, во рамките на нашиот буџет се вклучени, во планот за извршување на буџет е вклучен и овој проект за овие осум улици. Од општината очекуваат тендерската постапка да заврши во законскиот рок, што пак значи дека асфалтирањето ќе се случи во јули и август. Се работи за вкупна вредност од некаде околу 5 милиони денари, сѐ во зависност од завршувањето на самата тендерска постапка и склучувањето на договор, така што еве, преку вас медиумите ги информираме граѓаните, жителите на Карбинци, дека ние како општина продолжуваме да се грижиме за функционирањето, квалитетот на живот на нашите жители. Парите за овие улици се обезбедени од буџетот на општина Карбинци.